Добар ден. Јас сум Илија Николовски и веднаш на почетокот ве поканувам и денеска да бидете со Фактор Здравје. Вашата здрава навика, која што точно на време и на исто место е тука да ви понуди нова тема, нова гостинка и нова можност за заедничко комуницирање. Се надевам дека со денешната тема и гостинката ќе бидеме доволно интересни да не следите до крај, а доколку е така, слободно придружете ни се со ваши јавувања во продолжение на емисијата. Ако вчера не следевте, знаевте дека зборувавме за периферниот нервен систем, односно ги обработувавме периферните невропатии, а денеска повторно ќе бидеме концентрирани на периферниот нервен систем, поточно кажано ќе зборуваме за преносот на дразбите од кожата до централниот нервен систем. Или во еден збор кажано, денешна тема во Фактор Здравје ќе биде неврокосметиката, што како поим од една страна денеска ни е цел да ви го објасниме, а од друга да ви ја представиме гостинката и аспектите на оваа тема. Затоа добре дојде денеска и посакувам на магистер по фармацевски науки Христина Литовин, која што е докторант на фармацевскиот факултет во Скопје, дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Ви посакувам срдечно добре дојде и како се чувствувате во емисијата? Благодарам, Илија. Навистина е многу пријатно во студиото. Благодарам за поканата и за учеството во денешната емисија. Вам ви благодарам што се согласите да ја представиме и да зборуваме токму на тема неврокозметика. И веднаш на почетокот моето директно прашање, што всушност представува овој поим? Почетокот и развојот на неврокозметиката всушност се наметнува како резултат на една потреба во современи пристапи и напредни пристапи кон негата на кожата, за да имаме нели здрава кожа и да спречиме предвремено старење на кожата. Што значи неврокозметиката и што представува таа неврокозметика? Наедноставно можеме да објасниме дека всушност представува воспоставување на повторна комуникација помеѓу клетките во кожата, поточно помеѓу невроните и помеѓу фибробластите, имуните клетки и меланоцитите. Зошто зборуваме и зошто велиме обновена комуникација? Затоа што со текот на годините, со текот на времето, ние сме постојано изложени на различни стрес фактори, како што се нездравата исхрана, брзото темпо на живот, пушењето, УВ зрачењето, кога нели не сме доволно заштитени и подготвени за УВ зрачење. Сите тие се фактори кои што придонесуваат за акумулација на слободните радикали. А слободните радикали пак од своја страна си го прават своето, односно предизвикуваат создавање на невротоксични субстанции кои што се наталожуваат на површината на невронот и на тој начин ја спречуваат здравата невротрансмисија помеѓу клетките, односно емитираат едноставно невротоксини. Да, благодарам за овој воведен дел, поточно или поедноставно кажано ќе зборуваме токму за ова обновена комуникација и всушност каде дразбата ја чувствуваме ние како луѓе и секој поединечно. Ви посакувам убаво да се чувствувате, а доколку овој воведен дел беше доволно интересен за вас, уште еднаш потенцирам, ве поканувам да останете со нас и да ни се придружите со ваши јавувања. G132 Plus Natural е граничен производ. Тоа е единствена оригинална јапонска формула составена од 5 силни антиоксиданци. G-Natural ги неутрализира слободните радикали кои се предизвикувачи на повеќе болести во човековото тело. Кој јакни имунолошкиот систем, ги штити клетките од оксидативен стрес и го регенерира рековалесцентниот организам. G-Natural ги одржува оптималните параметри на крвта. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Алгасан мобил интензивен гел длабоко продира и природно ослободува при воспаление на мускулите, вкочанетост и болки во зглобовите. Вратете се веднаш во форма со моќта на алпскиот планински бор. Подмачкај се со Алгасан и ослободи го движењето.
плодноста е проблем за кој што ние во Newborn Clinic нудиме решение. Следење на бременост. Минимално инвазивни интервенции. Модерен и комфорен амбиент. Современа ембриолошка лабораторија. Инвитро во соработка со фондот. Тимот на Newborn Clinic се бори за секој нов живот. По природи сам, неки би рекли, хипохондер. Ја то називам бригом о здрављу, превентиво. Зато сам одлучио да ми убризи о здрављу и спричавање евентуалног генетског фактора, помогне препарат G132 Plus Natural. G132 Plus Natural – мој избор за здрави и дуг живот. Ја продолжуваме емисијата и споменатата тема неврокозметика, која што е веќе напишана на вашите екрани, а на вашите екрани се испишани и броевите 609-1925 и 609-1924. Споменатата тема неврокозметика денеска ви ја презентираме преку стручниот коментар на магистер по фармацевски науки Христина Литовин, која што е докторант на фармацевскиот факултет во Скопје. Повелете, јавете се доколку нешто не ви е јасно или сакате да споделите некое лично искуство, ви стоиме на располагање. Го дефиниравте кажавте што представува овој поим неврокозметика, кога зборуваме за кожата, секогаш нели има поставување на прашање и индикација дали зборуваме за медицински или естетски третман? Да. Прво би сакала малку повеќе да објаснам на клиточно ниво што се случува и на кој начин всушност действува оваа неврокозметика. Значи, оно што рековме, таа трансмисија помеѓу клетките се одвива како резултат на невротрансмитерите, а тие невротрансмитери се ништо друго него невропептиди. Што се случува на ниво на клетката? Значи, тие невропептиди, всушност, се создаваат како резултат на еден амилоиден протеински прекурсор, кој што е сместен во синапсите на невроните. И каде што преку протеолитички реакции, всушност, се создава од една страна невропротекторен пептид, а од друга страна се создава невротоксичен пептид, кој што уште е познат и како амилоид бета или онија многу популарно познати амилоидни плаки. Кога самиот организам се наоѓа во една хомеостаза, значи тука постои баланс и рамнотежа во количествата на невропротектор и создадените количини на невротоксин. Меѓутоа, кога самиот организам и кога е клетката изложена на одреден стрес и кога во неја веќе почнуваат да се акумулираат оние слободни радикали, тогаш веќе имаме поместување на таа рамнотежа во насока на создавање на невротоксин. Тие невротоксини или амилоидни плаки се натрупуваат на површината на невронот и оттука имаме попречена здрава невротрансмисија помеѓу клетките, односно се трансмитираат невротоксини. А тие невротоксини понатаму, значи не само што ја намалуваат вијабилноста на невронот, туку действуваат и на останатите клетки со кои што комуницираат, кои што веќе ги спомнавме, фибробластите, имуните клетки, меланоцитите. Значи тука зборуваме и низ целото тело, не е само концентрирано на една област. Точно, да. Во овој момент, бидејќи ја коментираме неврокозметиката, претежно се фокусираме на периферниот нервен систем и на периферно што се случува. Меѓутоа, и тој периферен нервен систем се извинувам што ве прекинувам, и низ целото тело. Кожата е најголемиот орган. Кожата е најголемиот орган, точно, да. Што се случува? Значи, кога имаме таква невротоксична трансмисија, во тој случај имаме намалена вијабилност и на фибробластите, имуните клетки, меланоцитите, а на тој начин имаме и нивна нарушена функција. Значи, ние добро е познато дека фибробластите се одговорни за синтеза на колаген и еластин. Имуните клетки се тие кои што ја супримираат имуната реакција и кои што се одговорни кога имуниот систем нели е во најактивната фаза, тогаш имаме чувствителност, зголемена чувствителност на кожата. Кога меланоцитите се најактивни, тогаш имаме појава на темни дамки и флеки по телото. Значи, нивната одржување на нивната нормална функција е од и такако големо значење. Јас се извинам што ќе ве прекинам, но имаме некого на линија, очигледно интерес и љубопитност нечија да задоволиме, ќе имаме прилика. Добар ден, дали сте на линија? Добар ден, да. Да, господи, ве слушаме. Кој е вашето прашање? До вас како водител. Благодарам. И до вашата гостинка. Благодарам. Поздрав и до вас. Би сакала да прашам,
Јас користам една козметика, Таива, која се води како неврокозметика. Дали е тоа таа? Јас користам дневна крема, ноќна крема, користам крем за околу очи. Фактички имам многу големи подобрувања, затоа што имав темни подочници, што за известно време, од десетина дена, веќе се изгубија. Борите ми се намалија, го користам и серумот за лице. Исто, значи дневна, ноќна крема, крем за околу очи и серумот за лице. Моето лице не изгледа како на таа возраст. Дали е тоа неврокозметика или е нешто друго? Да, благодарам за вашиот интерес. Извинувам, имам уште едно јавување во овој блог да го слушнеме. Добар ден. Ало, дали сте на линија? Ве поканувам доколку не сте да се јавите во продолжение, иако ние целта ни е да објасниме што е неврокозметика, но еве, не споменавме бренд, дали конкретно ова што го праша господјата кореспондира? Да, кореспондира, да. Испоред моите сознанија и покрај тоа што еден од најновите концепти еве во светската дермокозметика, сепак да, може да се најдат производи на пазарот кои што го имплементираат овој концепт на неврокозметика и точно да, Таива е еден од тие брендови во кои што е имплементиран. Ние понатаму ќе зборуваме во емисијата и ќе кажеме малци подетално за ефектите на неврокозметиката, нешто што веќе еве гледачката веројатно дискусно го почувствувала, да. Точно, да. Благодарам за овој одговор и да се вратиме на аспектите, меланоцитите ги споменавте, нели во однос на клетките за имунолошкиот систем кажувавте кои се нели одговорни и што се случува кога ќе се наруши нивниот нормален процес на функционирање. Точно, да. Значи, кај меланоцитите, кога на самите меланоцити всушност се наоѓаат рецептори и тие се рецептори за субстанца П. Зошто таа субстанца П е многу важна, таа има улога и во имуните клетки и во комуникацијата преку со меланоцитите. Значи, самиот неврокозметички, всушност невротоксините како токсични трансмитери имаат својство да ја зголемат концентрацијата на субстанца П, која што пак понатаму активира цела една каскадна инфламаторна реакција. Или воспалителна. И воспалителна реакција. И оттука, значи, го имаме она не само појава на несакани действа на кожата од типот на црвенила, зголемена причувствителност на кожата. Значи, имаме едноставно една кожа која што е чувствителна на разноразни надворешни и внатрешни фактори. Од друга страна со меланоцитите, значи кај меланоцитите пак постојат рецептори за оваа субстанца П, со тоа што кога имаме зголем број на рецептори, имаме зголемено прифаќање на таа субстанца П и оттука значи нивен транспорт на тие меланоцити кон површината на кожата и појава на тие темни дамки и флеки. Неврокозметиците, значи, во целата ова еве состојба, да кажам, действуваат на тој начин што аплицирани на кожата, всушност, имаат свойство да ја вратат во нормала онаа рамнотежа на создавање, во насока на создавање на невропротектор. Значи, тој повторен баланс на создавање на невропротекторот се враќа, од една страна, а од друга страна, значи, имаме невропротективно заштитно дејство на самиот неврон. Со самото тоа, веќе можеме да очекуваме дека имаме и здрава невротрансмисија од невронот према останатите клетки во кожата. Или оние дразби, што рековме, од кожата, бидејќи кога чувствуваме, или кожата, нели, оние периферни нерви кои што ги имаме, дали на екстремитетите или на кожата, здраво се пренесуваат. И ако можам да забележам дека оваа неврокозметика на некој начин делува дламенски, значи не е само маска една или фасада да направи на кожата, туку она што е откриено или разрушено го враќа во баланс. Точно, да. Зборуваме, значи, за едно внатрешно дејство на ниво на клетката, кое што, еве, убаво спомнавме од прашањето дали е тоа медицинска или естетски третман на лицето. Да, ја слободно би кажала дека тоа е еден медицинско-естетски третман и нега на кожата, затоа што имаме едно внатрешно дејство на ниво на клетка, кое што подоцна условува надворешен видлив естетски ефект на кожата.
Да, и оно што сакам уште да ве прашам, кога зборуваме за преносот на дразбите, практично оној периферен нервен систем или невроните кои што се дел од тој периферен нервен систем, директно кореспондираат и таа невротрансмисија е овозможена со централниот нервен систем. Ако до сега се сметаше дека всушност дразбите кои што настануваат на периферниот нервен систем и дека неговата улога при една таква дразба е пренесување само на сигналот до централниот нервен систем, научните истражувања спроведени на еден шведски универзитет од 2014 година упатуваат на фактот дека всушност периферниот нервен систем има многу поголема улога, односно не само што ја прима дразбата и ја пренесува, туку и ја обработува дразбата и така обработена и процесирана дразбата таа веќе патува во централниот нервен систем. Поедноставно кажано, значи онаа дразба која што имаме како допир, притисок, топло, ладно и слично, значи периферниот нервен систем не ја пренесува само времето на дразба и количината на дразбата, туку тој ја обработува и на некој начин и формата на дразбата ја пренесува веќе обработена до централниот нервен систем. Како готова информација на некој начин. Како готова информација, да. И ова не изненадува од фактот што веќе е добро познато дека и кожата и мозокот имаат исто ембрионално потекло и дека всушност кожата представува на некој начин како продолжеток на онаа невронска мрежа и нервни клетки или кон периферните делови на мозокот. Да. Да, ви благодарам за овој прв дел од разговорот. Во продолжение ќе имаме и други аспекти од денешната тема неврокозметика, а вас ве поканувам да останете и по вториот блок реклами со Фактор здравје и да ни се придружите со ваши јавувања. Силен имунитет со здраво детство. G-Kids. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. ДНА Анифарм, групација 5, Трговски центар Капитол. Нашите знаења и искуства се секогаш достапни за вас. Ние ги имплементираме светските аптекарски стандарди. Консултација и совет за секој потрошувач. Грижата за вашето здравје е наше задоволство. Ние сме тимот на ДНА Анифарм, Бети аптека, Трговски центар Капитол. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондо за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилијарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 3055333. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. Зашто сте цели живот на диети, а нисте успели постичи свои желени резултате? Пробали сте со смањением калорија, избацили сте масно, јели више воќе, житарица, али није било дугорочног ефекта. Време да пробате нешто сасвим другачије, ставите масти у фокус ваше исране. Представувам вам липосукцијску исрану, единствену диетотерапију со која можете скинути 7 до 10% од свој почетни телесни маси за само 2 неделе и то без гладовања. Зато кренете одма и учините нешто добро за себе и свој здравје.
Po prirodi sam, neki bi rekli, hipohonder. Ja to nazivam brigom o zdravlju, preventivom. G132 plus natural, moj izbor za zdravi dug život. Задоволство е што и денеска имам можност да ве поздравам, доколку од овој момент сте со Фактор Здравија. Сите оние кои што од почеток не следат знаат дека денеска зборуваме на тема неврокозметика со магистер по фармацевски науки Христина Литовин, која што е докторант на фармацевскиот факултет во Скопје, дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи, и не случајно да споменам бидејќи козметологијата ви е поле на интерес, а вие и понатаму добродојдени сте на 609-1925 и 609-1924. Кажавме и споменавте дека овој тип на козметика е всушност комбинација е и естетско и медицински индицирана кај лицата и кај луѓето, што е она што може да се земе во предвид кога зборуваме за неврокозметиката. Какви се ефектите и всушност кој може да ја користи, еве, конкретно кажано, за да ја доближиме уште повеќе темата? Рековме, значи, дека неврокозметиката на некој начин ги негува нервите, значи, на тој начин што, ете, уди во насока кон создавање на тие невропротекторни невропептиди, кои што ја овозможуваат таа здрава невротрансмисија со околните клетки. А исто така споменавме дека здравата невротрансмисија значи и нормална функција на клетките, нормална функција на фибробластите, зголемено лачење на колагени и еластин во кожата, а колагенот и еластинот се одговорни или за појавата на брчките, предвременото старење на кожата, комуникацијата према имуните клетки, што од друга страна ќе значи намалување на чувствителноста на кожата и надминување, зголемување на отпорноста на кожата, комуникацијата према меланоцитите, кои што на некој начин овозможува еве намалено создавање на темни флики на кожата и слично. Или повторно со една реченица или еден збор, ако можам да забележам дека негувајќи ја кожата, ние всушност ги негуваме и нервите. Точно, да. Периферните, тука алудирам. Периферните нерви, да. И на тој начин ја одржуваме и здрава функцијата, не само на клетките, туку здрава функција и општо целосно на кожата во организмот. Да. Рековме кој се може да користи неврокозметиката. Да. Нема ограничување во однос на употребата на неврокозметиката. Значи, подеднакво може да користат и мажите и жените. И претежно е намената за, еве, на некој начин третирање или нега на дадениот проблем. Во зависност од тоа дали проблемот е појава на првите брчки или намалена видливост на веќе создадените брчки, или пак желбата да се спречи или забави предвременото старење на кожата, проблематика во поглед на чувствителна кожа, каде што има необходност или од зголемување на низината отпорност, појава на темни флеки или за нивно избелување и задначување на бојата на тенот и слично. Бидејќи вие сте докторант, набрзо и ќе докторирате во областта на козметологијата како дел од фармацевскиот факултет, кои се научните достигнувања и она што како цели и како научни сознанија се актуелни во светот? Дали се уште важи она дека секоја кожа е доволно млада или никогаш не е доволно стара да се почне на време да се негува? Какви се параметрите и насоките? Претежно насоките, значи, еве во светската дермокозметика, можам да кажам се, дека всушност, често пати влада е она мислење дека, не знам, еве со кремата против брчки не смее да се почне прерано, може би во 20-тите години од животот, затоа што кожата ќе се навикне или на тој производ, па понатаму нема да действува и слично. Мислам дека е тоа една голема заблуда, затоа што веќе трендовите се козметиката да се фокусира према типот на кожа и проблематиката која што треба да се третира. А не со годините, да биде врсана. А не со годините, да. Затоа што имаме типови на кожа, каде што станува збор, например, за сува кожа, која што, например, е склона на појава на брчки уште во многу рана возраст, еве да кажеме, почнувајќи од 20-тата, па може би некаде 25-та година. И кај тој тип на кожа никогаш не е прерано да се почне со употреба на квалитетен крем против брчки и против старење. Од друга страна, масната кожа пак си има своја специфичност во поглед на тоа дека таа кожа е многу поеластична и дека во многу подоцнежните години од животот кај тој тип на кожа се создаваат брчки. Што значи дека
особата со таков тип на кожа би почнала со употреба на некој крем против брчки во подоцнежна возраст, што воопшто не е, што воопшто не е грешка. Кога зборуваме за неврокозметиката, кажавте дека и таа може да се применува и кај мажи и кај жени без оглед на возрастната категорија, што е одно што како палета на производи или формата во однос на незината апликација може да се препорачи и од вашите научни истражувања може да предочите. Интересен е податокот дека еве на некој начин да кажам почетуците на оваа неврокозметика датираат можеби не класична неврокозметика, туку датираат од некоја 2000-та година во насока на субстанции кои што ја потикнуваат синтезата на бета ендорфини, а тие бета ендорфини знаеме дека се одговорни за пријатно некое чувство на кожата. Да. Меѓутоа тоа е само еден зачеток кој што понатаму преку тие интензивни научни истражувања од страна на една француска компанија, Кодиф, која што е всушност и пионер во оваа неврокозметика и која во 2015 година во светски рамки доби признание за најиновативна состојка, каде што токму овој концепт сега што го зборуваме денес за неврокозметиката е имплементиран во нивните субстанции. Од тука, значи, со цел тие да се преформулираат и да се формулираат во еден облик кој што ќе биде погоден за употреба од страна на крајниот потрошувач, постои веќе следната година се појавува на пазарот производ во форма и една гледачка која што се јави, истото го напомена, во форма на креми за лице, серуми за околу очи, серуми за лица, кои што се угодни како форма за употреба како крајниот потрошувач, а се појавуваат произведени по американска лиценца. Тие производи можат да се најдат и не само во светски рамки, туку и кај нас на пазарот со од неодамна достапни како под името Тајва. Оно што е важно да се спомене, рековте дека без оглед на возрастната категорија треба да се негува кожата како би се одржала не само млада во однос на естетиката, туку медицински да биде таа трансмисија овозможена на периферно и на централно ниво во однос на мозокот, но што е со онаа категоризација во однос на половата припадност, жени, мажи? Дали неврокозметиката е индициран или може да употребуваат жените секако, но мажите? Зашто да не, и мажите може да употребуваат, поготово мажите кои што нели се грижат за својот изглед. Разлика во однос на жените и мажите при употреба на козметиката скоро и да нема, а особено во делот на неврокозметиката, со тоа што треба да се зиме само во предвид дека машката кожа на некој начин е по, еве да кажеме, по дебел слој да нема на дворешен слој епидермис, а женската кожа е нешто потенка по структура. Па утука и самата конзистенција на производите е намената како похранливи производи наменети за женската кожа и за жената, а производи со полесна текстура наменети за мажите. Отука и доаѓа таа дистинкција помеѓу производите, нели козметика за мажите и козметика за жените. Така да неврокозметиката генерално значи може да кај двата пола да се употребува, единствено е онаа структурата на самата на самиот производ кој што е наменет нели за посебниот тип на кожа. Значи мажите похидрирана на некој начин или полесна структура имаат во однос структура, да, на жените. Уште еднаш сакам да потсетам дека ги имате телефонските броеви и можноста за комуницирање денес со Фактор Здравје, а денешната тема неврокозметика верувам дека придонесе од една страна да се информирате што како поим представува, а од друга да означи кои се индикационите незини подрачја, кога може да се употребува и она што следно би сакал да ве прашам, кога и какви резултати може да се очекуваат, бидејќи не зборуваме само за оштетена кожа, зборуваме и за здрава кожа истовремено. Да, ефектите од неврокозметиката се многу интересни и потекнуваат токму од овој начин на функционирање кој што веќе го спомнавме. Ама ја би направила една паралела со она што се случува во централниот нервен систем за да малце не е појасно кој е тој ефект и периферно на кожата, да. Значи серотонинот нас не е најпознатиот, еден од најпознатите невротрансмитери во централниот нервен систем и знаеме дека серотонинот е одговорен за она добро расположение и дека кога серотонинот е во помали концентрации, тогаш упатува на некаква состојба на депресија.
Значи, или нерасположеност. Или нерасположеност, да. Точно. Истото се случува и периферно со кожата. Значи, кога ние имаме таа здрава невротрансмисија, кога ги имаме невротрансмитерите во доволна количина, тогаш можеме слободно да зборуваме за една добра состојба на кожата, здрава состојба на кожата. А од самиот момент кога спомнавме дека таа комуникација со сите оние клетки со кои што се одржува во самата кожа, значи слободно можеме да зборуваме не само за здрава кожа, туку можеме да зборуваме и за посвеж и воедначен тен, имајќи во предвид дека она комуницира или невроните со меланоцитите, можеме да зборуваме за кожа каде што имаме забавено предвремено стариење, имаме намалена видливост на брчките затоа што комуницирани или со фибробластите, а од друга страна имаме неврокозметички производ кој што всушност воопшто не действува иритативно и агресивно, туку напротив, заради комуникацијата со имуните клетки дополнително ја смирува кожата. Она што го зборуваме како тој првичен ефект заради воспоставената здрава невротрансмисија, мислам дека дури и по неколку апликации од еден ваков производ може да се забележи тоа како видлив резултат, да. Промената, да. Тоа е оној feel good ефект кој што можеме да го очекуваме нели од примената на еден таков производ. А сите овие понатамошни нели дејства во однос на брчките, во однос на појавата на тени, флеки, подочниците и слично, значи се е тоа нешто кое што со текот на времето и редовната употреба нели ќе се појави како видлив ефект. И уште една забелешка која што би сакал да се надоврзам на фактот дека рековте ниједна кожа не е доволно млада за да не може да се негува и навреме да се почне, што е со таа горна граница, бидејќи човекот се повеќе и подолго живее нормално со текот на сите овие достигнувања кои што постојат, дали оваа неврокозметика индицирана и можат луѓе во поодмината фаза од својот живот да ја користат и ако за прв пат со неа се среќаваат, бидејќи како новитет, рековте е релативно нова, да. И тренд, актуелна. Поготово се ефектите видливи кај таа кожа која што е, еве да кажам, во поодминати години, кожа каде што може би, не знам, еве, заради сите оние надворешни фактори кои што ги споменавме, на стрес, на пушење и слично, значи тие со текот на годините, нели, слободни радикалите, како се таложеле, нели, во клетките и во кожата и веќе даваат некој видлив, еве, да кажам, на некој начин резултат. Да, за жал. Значи, да, после примената на неврокозметикот, резултатите се особено видливи кај овој тип на кожа во одминати години, затоа што токму тука се гледа најдоброто дејство во поглед и во поглед на намалената видливост на брчките, меѓутоа и во поглед на онаа свежина и здрав тен и изглед на кожата која што го добива после примената на еден таков производ. Да, и оно што можам да забележаме кога зборуваме за убавината одвнатре која што се гледа и од надвор, оно што ние го препорачуваме и антиоксидансот G132+ натурал, што дополнително нели го подигнува имунолошки систем, а кога имунолошкиот систем е подигнат, верувам дека и здравјето и одложувањето на појавата на некои состојби или болести и тоа како е елиминирана и постои, не постои можност нели да заболи тоа лице и да биде во баланс, како што рековте, бидејќи кога и невроните се во баланс, всушност имаме и нормално функционирање, нормално живот. Да. И квалитетен. Она што сакам, да. Со како завршување и како поента, уште еднаш да ја споменеме, е фактот дека неврокозметиката е нешто што е ново, тренд, достапно и кај нас, но и во светски рамки. И она што сакам дополнително уште да го заокружиме, бидејќи се докторант на фармацевскиот факултет во Скопје, што е она што како насока или како провокација уште дополнително може да им порачате за крај на гледачите. Предпоставувам дека треба да се проба, нели, во однос на неврокозметиката, а и во некоја следна прилика би го прошириле ова подрачје, оваа тема за која што денеска зборувавме. Секако да, она што би го кажала како некаква препорака е да, и во денешната тема е неврокозметика. Да се проба неврокозметиката за да се почувствуваат дејствата од неврокозметиката. Она што би го препорачала на гледачите е
да се внимава при изборот на козметички производ. Што значи тоа? Не мора да значи дека они треба да се одлучат и да купат неврокозметички производ, далеко тоа. Меѓутоа, козметика како козметика. Значи, ние сите знаеме дека на нашата кожа и се потребни колаген и еластин за да немаме појава на брчки. Меѓутоа, колагенот и еластинот ние не треба да ги бараме во самиот производ. Значи, колагенот треба да бараме во производот состојка која што ќе потекне синтезата на колаген и еластин. Само тогаш сме сигурни дека сме направиле правилен избор на козметика и само тогаш можеме да бидеме сигурни дека ќе го имаме ефектот и тоа видливиот ефект на кожата. Mm-hmm. Значи, однадвор нешто што ќе се внесе да го потигне создавањето, како што рековте, на колаген и еластин, а не на некој начин вештачки или само да се нанесе, а ефектот однатре да не биде постигнат. Ви благодарам, Христина, ако немате уште нешто што да дополните за вашето прво ТВ појавување интервју, верувам дека убаво се чувствувавте, како и јас во ваше друштво, и ви благодарам за новата тема и информациите кои што ги донесовте. Илјо, ви благодарам многу на поканата за гостувањето. Уште еднаш, навистина ми беше многу пријатно во студиото. Атмосферата е многу пријатна. Ти благодарам за се и мислам дека ова беше едно многу позитивно искуство како прв пат вака пред екраните со една многу интересна тема. Да, ви благодарам многу. Успешно довршување на вашите докторски студии и следното ваше гостување повторно да биде кај нас во Фактор Здравје. Искрено се надевам, ви благодарам многу. Ви благодарам уште еднаш и секое добро ви посакувам. Христина Литовин, која што е магистар по фармацевски науки и воедно докторант на фармацевскиот факултет во Скопје, дел од Универзитетот Свети Кирил и Методиј исто така во Скопје, беше денешна ваша и моја гостинка во Фактор Здравје. Ви благодарам и за вашиот интерес и за љубопитноста со која што верувам го задоволивме и денеска вашиот вкус, а повторна средба ве поканувам на повторна средба утре во исто време и на исто место. До тогаш пријатно и секое добро.